Решението за промена на Живко Митревски од позицијата претседател на ССМ е поништено пред Новата година, велат од Сојузот на синдикати. Причината за поништувањето е поради тоа што истото било донесено спротивно на законот и на статутот на ССМ. Според тоа, Митревски останува, како што вели, единствен легитимен претседател на Сојузот. Во меѓувреме, четирите гранкови синдикати кои беа исклучени откако избраа ново раководство, се собраа во холот на синдикалната зграда за да спречат нивно иселување. Ние денес овде сме спонтано собрани поради одлуките кои Живко Митревски, разрешениот претседател, ги имаше сабајле објавено на огласната табла на ССМ, каде што четирите најголеми, тоест пет синдиката, со одлука на некоја седница која била одржана 28.12., не разрешува, тоест не отповикува од членството на ССМ, а воедно со ангажирање на камиони, општи работници и изнајмување на магацински простор, сака и да не отсели од зградата од храмот на работниците на ССМ. Од четирите гранкови синдикати тврдат дека Митревски веќе месец и половина ја злоупотребува позицијата, а дека Централниот регистар ја кочи постапката за издавање решение за неговата смена. Според Митревски пак 13 гранкови синдикати гласале за исклучување на УПОС, СИЕР, Суткос и Агрос заради, како што тврди, фалсификување документи, злоупотреба на службената должност и кршење на статутот.